Голем поздрав и денес од студиото на емисијата Македонија еден тим. Знаете, наша задача е да го следиме караванот Тим Македонија, кој пак го следи претседателот Ѓорѓе Иванов на неговите патувања во рамките на официјалната кампања. Зошто ја поддржувате кандидатурата на професор доктор Ѓорѓе Иванов за втор мандат за претседател на Македонија? Професор доктор Ѓорѓе Иванов има јасен и цврст став. Тој едноставно на сите делегати на Собрание на Обединетите нации им покажа дека треба да се почитува одлука, судската одлука на Хашкиот трибунал. Македонија треба во иднина да се именува под уставното име. Под покровителство на Ѓорѓе Иванов, сведоци сме дека со Русија, една голема држава, го пребивме клириншкиот долг и Македонија, од земја која беше исклучена од енергетските текови, сега се вклучи во проектот Јужен тек. Се наоѓаме во Тиквешкиот регион, поточно во Кавадарци. На гости сме кај таткото на Кавадарци, господинот Александар Панов. Добар ден, добро вечер, уствари добре дојдовте во еден тим Македонија. Јас сум Александар Панов, градоначалник на општина Кавадарци. Сигурно јас сум дел од тимот Македонија, тимот кој што го поддржува претседателот Ѓорѓе Иванов и имам голема причина да го правам тоа. Ѓорѓе Иванов е првиот човек, прво како човек, а потоа како претседател, кој што во Кавадарци ги донесе големата петорка на амбасадори, амбасадорот на Република Франција, на Република Германија, на Република Кина, на Соединетите Американски држави и на Русија, односно на петте најмоćни земји во светот. И мислам дека не постои човек кој што повеќе го афирмирал Гроздоберот, односно Свети Трифун, како отпочнување на сите земјоделски работи во овој регион. Поддршката за господинот Иванов ја давам од една проста причина, затоа што е семеен човек, ги сака семејните вредности и го почитува тоа што ние го работиме. Музиката и културата му е пред се.